Очекувано е, согласно сите овие епидемиолошки податоци кои што ги знаеме, движењата на луѓето да бројот на заболени у периодот кој што доаѓа се зголемува. Затоа е најбитно да се спречи локалната трансмисија. Превзедовме мерки, ги дополнивме, ќе преземеме и понатаму се што треба, се со цел да застанеме на патот на ширењето на инфекцијата. Затоа, останете дома, не се собирајте, не се групирајте, излегувајте само ако имате некоја итност, ограничете го движењето, не контактирајте многу со луѓето, не се задржувајте во маркетите, држете дистанца таму каде што има повеќе луѓе, задолжително одржувајте лична хигиена, често мијење на рацете 20 до 30 секунди. Од сите нас зависи, од сите поединци, од сите компании, од сите институции, максимално сериозно мора да пристапиме на ова прашање. Повеќе пати кажав дека ова не е шега.